Вчера по 9. пат во Струга се одржа дожествената литија со чесните мушти на светиот великомаченик Георги и неговата чудотворна икона. Годинава литијата беше збогатена и со иконата на сепречистата владичица Богородица Кринска од манастирот Пречиста Кичевска, која што беше носена од четворица кичевчани. Илјадници верници најпрвин во храмот на Великомаченикот во Струга прво учествуваа во служењето на Титорската вечерна богослужба, а потоа сите заедно тргнаа со литијата низ улиците во градот. Начело на литијата беше член на Бигорското братство, кој го биеше клепалото, потоа следуваа носачите со крстови, рипиди знамења, пластите и братството на Бигорскиот манастир, оркестарот на град Скопје, чудотворните икони на Свети Георги Победоносец и Пресвета Богородица Кринска, сестринствата од манастирите во Рајчица и Пречиста, свештенството на Дебарско-Кичевската епархија, митрополитот Тимотеј и други митрополити, а на крај следуваа моштите на светиот во украсен епитаф. Оваа година во официјалниот дел од литијата беше градоначалникот Нохрид Јован Стојановски. На литијата и предходеше церемонијално полициско возило кое на својствен начин го одбележа чествувањето на Свети Великомаченик Георги како покровител на полициските и безбедносните сили, кои без оглед на нивната национална и верска припадност секоја се тука да го чуваат мирот и безбедноста на сите граѓани во нашата држава. Од оваа година моштите на светиот победоносец Георги беа носени од двајца видни струшки граѓани и уште двајца од други места, овој пат еден битолчанец и еден охриѓанец. Кире Божиновски битолчанец, од кој вчера во Струга, беше еден од оние кои ги носеше моштите. Моштите беа придружувани, чувани и од четворица капетани од Семенската гарда на Бигорскиот манастир. По завршувањето на свечената литија во дворот на црквата Свети Великомаченик Георги со културно-уметничка програма настапи ансамблот Македонија како голем чувар на македонската народна музика и фолклорот. Ова е деветто поред откако во Понсија е обновена струшката традиција за одржување на свечена литија секој 7. мај, ден по Ѓурѓовден, а во чести спомен на Свети Георги Победоносец.